Специјалното јавно обвинителство до сега докажа дека со одлуката од пржино воопшто не ги оправда очекувањето на граѓаните на Република Македонија. Тоа е обвинителство на Социјалдемократскиот сојуз. Тоа не е обвинителство на Република Македонија. Обвинителство кое не признава никого над себе. Обвинителство кое не го признава Републичкото собрание на Република Македонија. Не признава владата, не го признава преседателот. Сите во Република Македонија не постоиме, сите сме нелегални, само диригентката на ово специјално јавно обвинителство, госпоѓа Катница Јанева, е легална избрана од нелегално избраните институции во Република Македонија.